Шест млади припадници на ромската заедница во Кочани станаа медијатори меѓу јавните институции и граѓаните Роми во општината. Официјално беа промовирани на заедничка презентација на нивните задачи и ангажмани што ќе ги имаат во наредниот шестмесечен период. Тие беа обучувани во рамки на програмата Роммед, што произлезе од декларацијата усвоена во 2010 година во Страсбург, а поддржана од Советот на Европа. Обуката траеше шест месеци, пошто во наредната половина година ќе работат како волонтери со институциите и заедницата, пошто ќе следува уште една обука со која ќе добијат сертификат за медијатори од Советот на Европа. Медијацијата, односно посредувањето, е една од мерките која се користи низ цела Европа за да се справи со нееднаквоста која се соочуваат во однос на пристапот на вработувањето, здравствените услуги и образованието. Улогата на медијаторите е да воспостават однос на доверба и отворена комуникација со претставниците на двете страни, да ја олеснат и зајакнат комуникацијата и односите помеѓу ромската заедница и јавните институции. Во наредните шест месеци медијаторите ќе имаат задача да ги забележат најчестите проблеми со кои се среќава ромската заедница при остварувањето на правата за вработување, здравствена заштита и образование. Ние сега во овој период, во овие шест месеци имаме задача да ги следиме и проблемите и да дадеме насоки како да ги решиме проблемите, доколку ги има и кои се проблемите. Се надеваме дека ќе успееме, имаме млад, амбициозен кадар. Значи, иднината на Ромите ја гледаме во нас, значи, иднината сме ние. Овде можам да ги набројам и медијаторите кои се, значи, јас, Јалчин Еджипов, дипломиран правник, Шенџавил Рамаданов, исто дипломиран правник, Јусеин Рустемов, студент, Екбел Саидов, ученик во СОУ „Гошо Вигентиев“, Рахилда Кадриова, ученик во СОУ „Гошо Вигентиев“ и Џенита Адилова, ученичка во СОУ „Гошо Вигентиев“. Значи, овие се дел од програмата на Роммед, кои после шест месеци ќе добијат сертификат со кој ќе бидат признаени како медијатори. Во програмата за обука на медијатори покрај Кочани вклучени се и општините Берово, Кичево и Дебар, и тие се дел од програмата Роммед 1. Претходно, ромски медијатори од уште шест општини беа вклучени во програмата Роммед 2 и тие добија соодветни сертификати. Кочанските медијатори очекуваат по шестмесечниот период да аплицираат за добивање пари од ИПАРД фондовите на Европската Унија за проекти со кои ќе се решат одредени проблеми на ромската заедница кај нас.